Добар ден, ученици. Моето име е Бисера и јас сум наставник по англиски јазик во основното училиште Гоце Делчев од Неготино. Денешната видео лекција ви престои со многу забавни активности кои се однесуваат на римување и на римувалки, како и на тоа да ја развиете вашата вештина слушање со разбирање, односно јазичната вештина која ви е потребна за да ги надградите тие јазични вештини понатаму кои следат во второ, трето, четврто и пето одделение. Најпрво би сакала да ги дефинираме целите и задачите на оваа видео лекција. The first one is to practice hearing rhymes. Првата е да вежбаме слушање, односно препознавање на римувалки или зборови кои римуваат. The second one is to develop ability to identify rhymes. Значи да развиеме та способност да ги препознаеме тие зборови кои римуваат како и римувалки. And the last one or the third one is to develop ability to recite. Значи да развиеме една способност да рецитираме или кажуваме песнички во кои што има римување. Јас сега сакам да ви појаснам што е тоа римување, односно како се дефинираат тие римувалки. Тоа се песнички, стихови или пак зборови кои се многу слични, звуковно слични кога ги слушаме и кои се наоѓаат на крајот од еден стих. Или пак поединечни зборови кои звуковно многу наликуваат еден на друг. Значи како што се cat, red, tree, bee, ви наведив повеќе примери, тие следуваат во следните слайдови. Затоа, првата активност која следи е слушање на песничка. Сите сум сигурна дека ја знаете, многу е популярна. И е од овој канал Super Simple Learning or Super Simple Songs да ја слушаме песничката. Five little speckled frogs sat on a speckled log, eating some most delicious bugs. Yum, yum. One jumped into the pool where it was nice and cool. Now there are four green speckled frogs. Glub, glub. Four little speckled frogs sat on a speckled log, eating some most delicious bugs. Yum, yum. One jumped into the pool where it was nice and cool. Now there are three green speckled frogs. Glub, glub. Three little speckled frogs sat on a speckled log, eating some most delicious bugs. Yum, yum. One jumped into the pool where it was nice and cool. Now there are two green speckled frogs. Glub, glub. Speckled frogs sat on a speckled log, eating some most delicious bugs. Yum, yum. One jumped into the pool where it was nice and cool. Now there is one green speckled frog. Glub, glub. One little speckled frog sat on a speckled log, eating some most delicious bugs. Yum, yum. One jumped into the pool where it was nice and cool. Now there are no green speckled frogs. Glub, glub. Така, интересна песничка и визуелно многу добра. Значи, јас користам нешто помошно тука визуелно, за да можете да видите за кој број на жаби се работи. И јас верувам дека вие сигурно успеавте да ги препознаете тие зборови кои римуваат на крајот од стиховите, како што беше
Pool, Cool и така натаму, имаш уште неколку. Јас се надевам дека ги препознавте многу лесно и овие песнички кои, кои имаат римување, уште полесно се памтат, а да не зборувам за придобивките од овој начин на учење, како и развивање на љубовта кон книгата, како и читањето и така натаму, сите тие останати јазични вештини кои ви се многу потребни. Следната активност, на следниот слайд, е, јас креирав нешто во вид на тетрадка и дадов наслов Rhyming Words Flip a Book, значи книга која можете вие дома да си ја направите од сликички. Јас ставив од лево и од десно сликички и гледав да се тоа зборови кои вие сте ги учеле во прво одделение, преку песнички или преку приказни. Јас ке користам сега дигитално пенкало, но вие кога би го правеле ова дома, би го поделиле листот на две еднакви половини и ке ги исечете како коцки во секој ред поединечно, па ги превртувате за да направите римување на овие зборови. Најпрво да видиме дали ги препознаваме. What's this? It's a boat. И сега од десно. Boat. Со кој збор римува? Boat with goat. Boat and goat. The second one is van. It rhymes with can. Tree with be. Nose with clothes. Значи, еден вид на активност кој вие можете да го изработите дома во вид на flip book, како што кажав. Само една идеја да ви дадам. Сега, следната идеја е нешто слично, што можете исто така дома да го направите со чорапчиња, with pair of socks. You can color them, you can print them, you can draw them. Значи, можете да ги нацртате, да ги изпечатате, да ги направите од колаж и така натаму. И се направите по два пара. Јас сега ставив различни зборови од предходниот слайд, со тоа што ќе се појавуваат како кликнувам овде. The first one, the pink sock. It's got a word, bike. Што е тоа? Bike, сигурно знаете. A bike. It rhymes with like. And we know the word like too. И зборот like, сигурно го знаеме значењето на тој збор. The next pair of socks, the orange socks. The first one, it's got a word, bat. It rhymes with cat, bat and cat. Ова може да го извежбате пред јас да го изговорам точниот одговор. Односно, не е единствен, може да римува со повеќе зборови. Да размислувате со тоа што ќе го паузирате видеото, па смислувате вие збор дали ќе ви текне. And the last pair of socks, the purple ones, it's got block. It rhymes with rock. Значи, ево уште три примери за тоа како тие зборови римуваат и овие, како што кажав и пред малку, многу полесно се памтат. Следната активност е rhyme and clip. Значи, римувај и да ги прикачете. И за ова ќе ви треба clothes pin, clothes bags, like this. Еве, сите имаме дома штипки за облека, со која закачуваме облеката. Не мора да се дрвен, може и да се во боја. Ке си направите од картон еден круг, на него ке залепите неколку сликички, нормално парови кои римуваат, и ви требаат ист број на штипки, односно пар број на штипки, например, доколку имате 6 борови, 6 штипки, меѓутоа ке ги означувате со тоа што би закачеле две сини штипки на двата зборови кои римуваат. Например, доколку имаме, вака ќе направам сега јас со дигитално повторно. Duck rhymes with truck. Да речеме дека овде би прикачеле две црвени штипки. Сега ќе користам различна боја. Yellow. Let's go with the next one. The next one is train. It rhymes with rain.
like this. И би закачиле жолта щипка овде и овде, би прикачиле. Let me just select another color, light blue. This one is a mitten. It rhymes with the kitten. Blue clothes pack here and blue clothes pack here. I'm going to pick purple. Tree with B. Така, значи ова, кога би го направиле дома, од картон и од сликички и од штипки, би изгледало уште по-добро. И следната активност, сега јас ќе ви ја демонстрирам овде на лице место. Find the missing letters, ќе ви требаат wooden tongue depressors, ќе ви требаат шпатули. Можете да ги најдете во аптека, може би веќе и ги имате дома, можете да ги обоите. Мислам дека некаде се продаваат и вака обоени. Јас имам неколку штипчиња овде, ставени во чашка, вака ќе ги прикажам. И тие шпатули, на кои имам напишана неколку зборови кои римуваат, вака, да ги погледнете. Само како пример. Еве вака. Се надевам дека е добро видливо, бидејќи јас немам пристап до камерата вака за да видам. И чашката со штипки. Сега да го земам првиот збор, односно првиот пар. Имаме ATAT and one missing letter. И една буква која недостасува, а исто завршуваат на ANT. Но, затоа да видиме кои букви ги имаме овде. Тоа би можело да биде C. So we can make the word cat. And we are going to rhyme it with a rat. So, red cat. Еве еден пар на зборови кои римуваат. И ми остане уште R and double E. And double E. And I've got here B and T. So the T goes with the R and double E. And we've got tree. And the B goes with double E. B and tree. Овој пример веќе го имавме во предходните активности. Значи и ова ќе ви биде забавно да го направите дома со мала помош од мама и од тато. И следната активност е да римувате, но со игри онлайн. Јас ќе ви го доставам линкот заедно со објавата од ова видео лекција. Имате овде мноштво на игри, многу се забавни. Имаат различен начин и пристап како да римувате. Некои се само со зборови, некои се потешки. Имате ниво, значи дали лесно, средно, тешко, како сакате вие и како ќе напредувате доколку ја играте играта повеќе време, па се усовршите, можете дојдете и до некое потешко ниво. Придобивките се безбројни. Јас ви благодарам за вниманието и се надевам дека се забавувавте и дека веднаш ќе направите нешто од овие идеи кои јас ви ги дадов. Сакав да ви помогнам, едноставно и да се забавувате дома, меѓутоа да ги надградите тие јазични вештини. Goodbye and see you in next video tutorial.